Publikët, bidejki toshe, imëshe suaj dom, ovde, vonashit e sërcëm. A ka kogolem prijatel i Željkom. Dobro večer, Željko, i za tebe. Toshe go zapozna preko svoja jedna kaseta, koja ja slušaše cijelo vreme po patot i mu predvide bleskava karijera. Pre svega veliki pozdrav za sve prisutne. Ja kad kažem Toše, onda mislim na ljubav. Svi treba da budemo ponosni što smo ga poznavali i trudit ću se svim srcem da prenesem tu veliku ljubav moje porodice i moju prema Tošitu i da uspomena na njega nikad ne izbledi. Toše, u meni i svim ljudima, živećeš večno. Ti blagodaram, dodeka ga očekujeme Igor Durlovski da pristigne ovde vo backstage-ot. Не го гледам, но секако мислам дека тоа ќе биде вклучувањето малку подоцна со него, но мислам дека веќе на линија треба да го имаме Крушево. На линија го имаме Крушево, градот кој што Тоше секогаш го носеше во своето срце. Каде и да одеше, и онаму кога што требаше да ја каже најубавата и најголема мисла, се враќаше токму во неговото место Крушево, највисокиот град на Балканот. Вечерва може би најосамен, бидејќи сите негови пријатели овде се, на стадионот Скопје. Добро вечер за Александра. Добро вечер, Ели, поздрав до сите присутни на градскиот стадион во Скопје, до сите фанови на Тоше кои што ширум светот ќе го проследат вечерашниот концерт. Крушево е дефинитивно осамено, без Тоше неговите најблиски пријатели, другари, оние помладите отпатуваа во Крушево со оглед на тоа што Тоше така им нареди минатата година да ги види таму повторно, онаму каде што и највеќе сакаше да настапува. Но и покрај студеното време овде во градскиот парк во Крушево, сепак најхрабри се најмладите. Чињата, основците кои што дојдоа дури организирано за да го проследат вечерашниот концерт со оглед на тоа што во градскиот парк овде се врши директен пренос на истиот. Агапи Чунковска, нивната наставничка, ќе ни каже всушност како дојде до оваа идеја тие да дојдат заедно овде. Добро вечер, Македонио. Добро вечер на сите луѓе кои што го следат овај пренос. Добро вечер од тажното Крушево. Тажно, осамено и студено време, денеска самото време кажува дека вистина е тажно. Овде сме со најмладите членови кои Тоше многу ги сакаше и тие го сакаат и секогаш ќе го сакаат него. Неговата насмевка, неговите убави, прекрасни очи, доволно беше да се опулат и да им се насмевне за да знаат децата дека го сакаат. Дечињата го сакаат и со него поминуваа многу време кога доаѓаше тој во Крушево. Со неговата кола и моторот, кој што сакаше да се повози, ги качуваше сите деца млади да ги прошета ни самиот град. Најсрекен беше во неговиот град, а ние бевме срекни кога го гледавме него, кога беше меѓу нас. Овде, на ова место, го поминуваше денот и вечерите во овај парк. Најсрекен беше кога го пречекавме, кога не представуваше на Евровизијата во Турција, најмладите граѓани на Крушево го пречекаа. Со нашиот скромен, но искрен поздрав и дочек, Тоше беше најсреќен. Тоа го кажа и на телевизија. Најсреќен беше пречекот во Крушево. Затоа и вечерва најмладите се токму овде во Крушево и не изостане и покрај тоа, како што кажав, дефинитивно студено време. Тие ќе упатат вечерашната порака од Крушево. Ве молам сите заедно. Тоше, се сакаме! Ало, сега треба заедно да испееме уште една песна. Ветувате, нели? 1200 мили, Гоце Тржан.
još jedno vetar, ime tvoje izgovori. Poći ću po prvom putu koji mi se otvori. Neka me prvi koji hoće kao lutku navije. Sreća je prati tvrdo glavije. Сега треба да имаме видео поздрав од ТВ студио МБС од Црна Гора. Дали ги имаме? Тијана Перович. Добро вече свима и велики поздрави из студија МБЦ Телевизија. Велики поздрави из Поплавица и главниот град Црне Горе. Велика нам е чест и задоволство што сме дио едног овако великог проекта у знак сјећања на нашег и вашег Тошета Прајско. Њему велико хвале и слава му и нека га анђели чувају. Моји саговорници су млади црногорски поп пјевачи Нина Жижић и Бојан Делић. Нина, добро вече и хвала ти што си дио једног овакво проекта у знак на сјећање на Тошета Прајско. Као прво да изразим велико задоволство зато што сам дио свега тога и хвала ти што си ме позвала. Желим да поздравим Македонију, наравно тебе као домаћина цијелог овог догађаја. Nina, evo bliži se 16. oktobar i godina dana od pogibije Tošeta Proeskog. Kaži mi, da li si prije svega ovoga slušala njegove pjesme? Naravno, Toše je od uvijek bio jedan od, da kažem, par njih, da me ne shvate pogrešno, ostale kolege koje sam izuzetno cijenila i cijenim naravno.